το Holiday Inn, μόνο ακόμα όσο πόβρεζο και εμεί μπέγα αυτόμπουσα σαν αέροδο. Α, σου νι μου κάει, τι να γιώσα πάντα πόβρεζα. Πανέζα μου κονέμα σε βέκε η βέκε τότε. Дечко, низовој хаос со градов тенк не се пробија, не јавен превоз. Сигурно не е случајно. А ти од Марс си паднат? Не, студирам во Виена. А, Виена, од Балканци не измиена. Да, има Балканци, ама Балканштини нема. Да, се си работи перфектно и се е на време. Како се викаш ти, дечко? Томо. Томо? Ако не те соберам јас, ти касниш на авион, ќе касниш на тоа таму испити, шо и да имаш, и кој ќе биде крив? Ме јас не каснев. Си дојдов на време исто како во Виена. А, ман со таа Виена, Виена та Виена. Да ти кажам за тука. Тука има 800.000 жители, напикани у 400 автобуси, 150.000 коли и сите се тскаат во истите 2,5 улици. Запек, запек, а доктор нигде нема. Мене ми е мако од ваше зборување, господи. И плюс таксистите во Виена не треба да зборуваат со патниците. Ајде, да. Ајде, зики.